Утре се игра 16-тото коло од Првата македонска фудбалска лига. Штипска Брегалница ќе гостува во Скопје, каде што ќе се соочи со екипата на Работнички. Мечот ќе започне во 13 часот, а во истиот термин ќе се одигра и средбата Ренова Вардар. Во недела ќе се одиграат и останатите три средби во кои ќе се соочат Металург Скопје Турново, Силекс Шкендија и Тетекс Пелистер. Екипата на Мал Ајакс утре ќе се соочи со екипата на Хедис на гостински терен. Натпреварот ќе се одигра во Битола и е во рамките на деветото коло од Првата македонска футзал лига. Со утрешните натпревари ќе се отвори седмото коло од Првата македонска кошаркарска лига. Кошаркарите на Универзитетот Гоце Делчев играат на гостински терен против екипата на Струмица. Натпреварот ќе започне во 18 часот. Утре се играат натпреварите од седмото коло од Првата одбојкарска лига на Македонија. Во него ќе се соочат во машка конкуренција Мави Сушево, Синалко Пробиштип, а натпреварот Струмица Лирија ќе се одигра на 27-ми. Додека кај жените, Универзитет Гоце Делчев и Анта Волеј, Македонија Макс, Шкендија и Бамикор Работнички жени.